Преце, добро вечер и навистина ми е задоволство што годинава ја правиме третата поред традиционална вечер на афоризмот. Веднаш да кажам дека на афористичката вечер учествуваме афористичари од Струмица, јас, Христо Филчевски, Ѓорги Панов и Аце Ѓоргиев. Од Штип имаме гостинка Любка Цветанова, од Велес исто така имаме наш колега Атанас Крлевски и од Делчево Миле Ѓоргиевски. Од оправдани причини не пристигна колегата од Скопје Васил Толевски. Се надевам дека вечерта ќе помине навистина во едно прекрасно расположение, тргнувајќи од фактот дека секој од нас афористичарите има свој собствен стил, свој пристап кон афоризмот и кон темите нормално кои ги обработува. Ќе се чита во два круга по 10-13 афоризми и сметам дека ќе ги задоволиме вкусовите на сите посетители. После завршувањето на афористичката вечер ќе пристапиме кон промоција на нашата нова книга Зборник Народнокрајни афористичари, зборник во кој се застапени афористичари од Струмица, јас Христо Филчевски, Ѓорги Панов, Димитар Алачки, нашиот колега покоен Коста Диностапетров и Ацо Ѓоргиев. Промотори на книгата ќе бидат Иван Котев во вид на рецензент и Ана Рингачева Витанова. И сметам дека таа книга, како таква, ќе даде на вистина еден допринос не само во афористиката на Струмица, туку и во големата веќе ризница на македонскиот афоризам. Бидејќи фактија, не знам колку вие следите, дека во последните 2-3 години, на вистина македонскиот афоризам се пробива со големи чекори, не само на овие балкански простори, туку и пошироко. Тргнувајќи од фактот дека имаме на вистина веќе една голема продукција на пишени, на издадени книги, како во Струмица, така во Делчево, имаме фестивали на афоризам. Нашиот традиционален, веќе го знаете, во Струмица, веќе се одржуваат, речиси, во поголем број на градови вечери на афоризмот. Имавме ова година фестивал на афоризам во Делчево, за кој повеќе ќе ви каже нашиот гостен од Делчево. Така, само да кажам дека, навистина, се чувствувам задоволно, тргнувајќи од фактот дека оваа трета вечер, се надевам, ќе помине во најдобро и пред се афористичко расположение. Благодарам. Сеќе вечер ва промовирате зборник. Дали е прв зборник на афористичари Родно Крајни овде во Струмица? Како дојдовте на идеја за да се издаде едно вакво издание? И што значи за луѓето кои што се занимаваат со афоризмот овој зборник? Морам да кажам дека до сега секој од нас, авторите, индивидуално направил по една, две или три книги во таа област, во областта на афоризмот. Идејата за еден таков зборник во кој ќе бидат опфатени сите, барем се надевам сите автори на афоризми, беше веќе една година дена и ме радува што еве вечерва ја правиме промоцијата. Во тој зборник се застапени, ги спомнав преска, афористичарите, од оправдани причини сакавме да бидат застапени и Кочо Урдин и Киро Урдин, но од нивни лични причини, од лични причини на семејството на покојниот Кочо Урдин, не се застапени во овој зборник. И како што спомнав, зборникот на вистина ќе представува еден, ајде да кажам во наводници, документ кој ќе остане за генерациите натаму. И ме радува што од зборникот и од предходно издадените индивидуални книги на поединечно на секој од нас од авторите, веќе се ствара една клима на млади луѓе кои веќе на некој начин се пробаат во водите на афоризмот и морам да кажам дека се навистина и успешни. И еден куриозитет, оваа последната книга моја, дека со во коавторство со Александар Мркал, докажува дека годините не се пречка за луѓето да се занимават и да исполнат некои свои соништа кои ги носеле още од млади години. Тргнувајќи од фактот дека коавторот на оваа книга, последна моја,
и Александар Мркал има 80 години.